колко месеца има вашето? Година. Дали сите вакцини редовно ги прим? Да. Малика Ибраимова и Пембе Ибраимова се едни од 10-те мајки од Илчево кои што денес добија хигиенски пакети за своите новороденчиња од страна на невладината организација КААМ. Невладина организација која што традиционално секоја година во рамки на неделата на имунизација ги посетува сите новородени деца ромчиња од општините Делчево, Пехчево и Виница, проверувајќи дали дечињата ги примиле сите вакцини согласно законот за заштита и имунизација и помагајќи ги со хигиенски пакети доделени од страна на фондацијата Отворено општество во соработка со општините Делчево, Пехчево и Виница. Оваа година во сите три општини е предвидено да бидат доделени околу 50 на хигиенски пакети. Сакаме да дадеме придонес кон јакнење на здравјето, односно пристапот до здравствените услуги, меѓутоа и општо здравјето за сите. Ова е шанса да ги провериме здравствените книжки на бебињата, дали редовно се вакцинираат и заедно со локалните самоуправи да дадеме придонес кон подигање на свеста за грижата за собственото здравје. Здравјето е најважно и можеме да кажеме единствено дека ако имаме здрави поколенија, ќе имаме здрава иднина во оваа Република Македонија. За секое дете што е ромче, ние ќе дадеме придонес да биде регистрирано, да биде вакцинирано и да биде пријавено во институциите согласно законот за здравствена заштита. Јас имам три деца и сите се редовно вакцинирани. Тоа е поубаво за здравјето на децата. Колку месеци бебите? Два месеци. Вакцинираме ги редовно. Кога кога дојде, мисла да не се јават и обавезно вакцина тапим. Општина Делчево секоја година се вклучува во овој проект заедно со невладината организација КААМ и дополнително ќе додели уште десетина хигиенски пакети за најранливите ромски семејства со новороденчиња. Општина Делчево се вклучува во проектот по повод Светската недела на имунизацијата. Заедно со невладината организација ХАМ, денеска ќе посетиме десетина семејства, каде што определено дека најнеопходна е оваа помош преку хигиенски пакети, со цел да се подигне свеста како кај населението и во индивидуалните семејства за заштита на најмалите. Невладината организација КААМ проверката за имунизација кај дечињата Роми ќе ја продолжи и утре во општина Пехчево и руралните средини Црник и Умлена, каде заедно со градоначалникот ќе доделат уште десетина хигиенски пакети.